Здраво, я Суман. Я Сумарк. Как же досиграмо? Что правито? Я местиме масата. Баш интересно. Баш досадно. Секој ден ја местиме масата, а никој не смее да седне на неа. Викат, ќе дојде. На вистина ли утре ќе дојде Тита? Добро нам дошли у ваша вила, друже председниче. Добар ден, друже маршале. Мило не е што ни дојдовте на посета. Ве чекаме веќе 10 години. Што се случува? Иде кола. Што ве носи патот на вамо? Инспекција. Јагула. Јагула. Маршал не јаде јагула. Не пипај! Порано некој две секој ден, но еднаш да жутито не најавено и немало ништо за јадење. Мама вика зреке што порал само кафе. И оттогаш готва секој ден во случај да не дојде пак.